Токму пред 10 години започнаа како млади амбициозни интелектуалци кои во потрага по работна екзистенција креираа работен клуб, кој прв во општината започна да ги следи новите и современи потреби на пазарот на трудот. Првите курсеви за информатика и работа со компјутери и англиски јазик беа нивна идеја. Првите обуки за невработените лица, за ромите, за децата со посебни потреби, првиот партнер на локалната самоуправа во градењето стратегии и во донесувањето на локалните акциони планови беше токму сдруженијето на граѓани. Како главен катализатор за подигање на капацитетите на заедницата, стопанството и поединците, Сдруженијето на граѓани ИНИ 2004 година беше и добитник на престижната награда Сончев зрак. Но она што беше пресудно за обстојувањето на Сдруженијето беше неговата финансиска одржливост. Успешноста и обстојувањето на Сдруженијето се должи пред се, мислам, на квалитетните програми, на капацитетите на организацијата, секако во прв ред на човечките ресурси. На 10 годишниот јубилеј, актуелниот председател Тодор Цонев ги најави идните проекти, како и оние чија реализација е во тек. Го довршуваме проектот «Транспарентно работење на локалната самоуправа». Тоа е проект кој што е со 3 годишно трајање, 2009-2012. Работиме на еден проект, односно тоа е донесување на стратегија, на стратегија за млади, локални акциони планови за млади. Стратегијата ќе ја правиме за 5 години, акционниот план за наредната година 2013. Од најесен треба да почнеме уште еден проект, а тоа е кај што млади лица од местните заедници, околу 44, од Општина Виница, од местните заедници од Општина Виница, ќе присуствуваат на обуки и ќе имаме за цел да ги обучиме, да знаат што е проектен циклус, раководење на меки вештини и други работи со цел да си помогнат самите во заедницата. Инако, речиси, сите основачи на Сдруженијето токму од овде ја почнаа и својата професионална кариера и си го најдоа своето место во институциите на системот. Покрај децениската торта, со собствена изложба од рачно изработени честитки, јубилејот го збогати и еден од првите членови, сега наставник по германски јазик,